Од Балкан Енерџи Груп информираа дека кај жителите на Скопје има сѐ поголем интерес за бесплатно приклучување кон системот за централно греење како кај домаќинствата, така и кај правните лица. Од почетокот на акцијата во август годинава пристигнати се вкупно 270 барања за приклучок. Споредено со истиот период од минатата година, интересот за приклучување кон системот за централно греење е зголемен за над 50%, велат од БЕК. Според нив тоа се должи на повеќегодишното подобрување на квалитетот на услугата и намалувањето на цената, која во периодот од 2013 до 2018 година вкупно се намали од 33 до 66% во зависност од категоријата на потрошувачи. Потрошувачите имаат и дополнителна поддршка преку услугата Мој сервис. Стручните екипи на Мој сервис досега направиле преку 4000 интервенции. Најчести интервенции се приклучувања кон системот за централно греење, замена на грејни тела, интервенција на вертикалната инсталација во зградите, прочистување и увид во внатрешната инсталација, нагласуваат од БЕК. Акцијата за бесплатен приклучок трае до 15 септември годинава, а од 16 до 30 септември корисниците ќе плаќаат 50% од предвидените трошоци за оваа услуга. По 1 октомври приклучувањето ќе се наплаќа во целост согласно важечкиот ценовник.